За нас е од посебно значење посетата денешна на председателот на Стопанска комора господинот Бранко Азиски и неговиот тим денеска. Ние сакаме, веќе имаме соработка која што сакаме да стане уште поинтензивна и многу заложба е во реални проекти со заеднички настап да успееме да ја подобриме економијата, да успееме да го подобриме секојдневниот живот и на нашите студенти да им отвориме простор за развој тука во нашата држава и реализирање на еден, како да кажам, квалитетна кариера, квалитетни услови за работа и за живење во нашата земја. И се надеваме дека ова е само прв чекор кој што почнуваме по конкретна соработка, веќе имаме дефинирано неколку полиња на соработка и тие релативно бргу ќе пробаме да ги реализираме. Денеска е значаен ден за нас, како најголема и најбројна бизнис заедница, затоа што после дефинирањето на целите и на методологијата на нашата работа во понатамошниот период, прва посета правиме токму на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Со тоа ставаме символичко значење дека двата клучни приоритети на Комората во наредните 10 години, а тоа се извозот и развој на образованието за потребите на бизнисот, ќе бидат третирани професионално како највисоки приоритети и ќе бидат поставени на нивото на професионалност кој што ќе овозможат не само развој на нашите институции, него развој на државата. Во главно можам да кажам дека кај ректорот наидовме на големо разбирање за позициите наши кои што се движат во правец на респектирање на фактите и бројките кои што постојат, затоа што тие треба да бидат единствениот правец за по кој ќе се движиме во понатамошниот период. И тие се поставени на меѓународно, регионално и домашно ниво. Така да ние не сме сами за себе доволни, ние тоа добро го знаеме и предлагаме едно зголемување на соработката најнапред меѓу бизнисот и високото образование. Голем дел во минатите години работевме на развој на дуалниот систем на образование. Сега ќе се посветиме многу повеќе на високото образование, затоа што знаеме дека ако не беа овие кризи кои што ни измачија минатите години, дека централно прашање ќе беше токму тоа, прашањето на обезбедување на кадар за потребите на бизнисот. Бизнисот секој ден оди напред, тој поставува повисоки и повисоки стандарди, а дали универзитетите тоа го пратат, треба да видиме и да ставиме во таа насока. Сигурно не пратат она што се дешава во државата, затоа што државата со огромниот апарат практично направи состојба во која што не може да привлече квалитетен кадар. И тие грешки не треба ние да ги направиме, да, затоа што на таков начин ќе го забавиме тој процес. И токму ради тие работи тргнавме од премисата што би се случувало во наредните 10 години, а што би било од интерес за нас, за институциите и за државата да биде ставено како приоритет во нашата меѓусебна соработка.